Каде е Артан Груби? Тој самиот на Фейсбук објави дека е во приватна посета и дека по завршување на приватните обврски ќе се врати. Зошто би бегал ако, како што вели самиот, е чист како солза? Тоа се прашања за него, на кои што навистина е неблагодарно јас да коментирам, но мора да потенцирам дека не може постапки на поединци да ја дефинираат цела една партија. Не може толку лесно сега тоа да го сведете на поединец, бидејќи тој не беше било кој поединец, тој беше десна рака на лидерот Али Ахмети. Тој палеше и гасеше на политичката сцена во изминатите неколку години од името на ДУИ. Беше вицепремиер, прв вицепремиер му беше звањето, можеби една од најмоќните, ако не и најмоќна политичка фигура во еден период. Секој за кој што ќе се докаже во правна постапка дека го прекршил законот, треба да сноси одговорност. Немаме дилема по однос на тоа. Секој. Меѓутоа, многу е важно тоа да биде во еден непристрасен, политички неинструментализиран процес.